Семејството Нешковски тивко исчезнува пред очите на јавноста. Пред една година најмалиот член Мартин беше брутално убиен. Неговиот татко не ја дочека ни годишнината од смртта на синот. Си го одзема животот пред само три недели. Екипата на А1 го посети домот на семејството, кое одбележуваше годишнината од смртта на нивниот син и брат. Со неизмерна тага и болка, тие сѐ уште ја бараат правдата од институциите. Системот не функционира, институциите не функционираат, сите се прават глуви, знаат, значи, и Америка, Стејт Департментот си заведе таму што и како е. Сите му кажуваат, и граѓаните, и цел свет буквално знае што се случило, ама не сакаат да признаат вина, а тоа е голем минус за една држава. Неговиот брат Александар бара одговорност и од докторката, која првично тврдела дека врз телото на Мартин не биле пронајдени видливи знаци на насилство, но и отворено зборува за сите закани кои биле упатени на семејството. Бараме одговор од докторката што кажа Мартин немал знаци на насилство. Имаше објавено на член од семејството дека слика на Фейсбук и на самата слика се гледа колку е Мартин оштетен, само на лицето. Мартин беше масакар направен. Немаше место здраво, немаше здраво место на него, кај што не е удрен. Да замолчиме, да не идеме на протести. На споменикот на Мартин имаше со камчиња напишано уште во првите месеци, демек, ако планирате да се одмаздите, ако планираш да се одмаздиш, ќе копаш уште два гроба. Александар Нешковски сѐ уште не може да поверува како дозволиле докторите пред нивни очи да почине неговиот татко. Тој мисли дека тие не направиле ништо за да го спасат. Кажа и дека татко му, не можејќи да издржи оваа семејна голгота, посегнал по сопствениот живот, оставајќи писмо кое било семејна тајна. Од кога го однесов во болница, осим инфузија, ништо му нема друго даено. Буквално ништо. Мислам дека и тоа допринесе да доизгори све внатре. Ако се потрудеа да го отворат, да направат операција, мислам, како што треба да биде, мислам дека ќе го спасеа човекот. Они го отворија дури во 10 вечерта, кога изгубил и сила и све. На 6 мај, според Александар, точно една година после смртта на Мартин Нешковски, ќе се одржи протестен марш кој ќе започне од спомен куќата на мајка Тереза.